Дојран се надева дека ќе може подетално и поефективно да го планира развојот на општината со донесувањето на урбанистичките планови за градот и населените места. Градоначалникот Анго Ангов вели дека целата процедура е во финална фаза и дека наскоро ќе ги имаат овие документи. Значи, со стар Дојран е во завршна фаза носењето на урбанистичкиот план. Нов Дојран е веќе, да не речеме готов, меѓутоа готов, но и нов Дојран функционираше врз база на општ акт, така што таму немавме голем проблем. Селата се исто така готови. Сите фази се завршени, уште треба да се одобрат во Министерството за транспорт и врски, со завршени јавни презентации, буквално со се, така што, значи, во завршна фаза сме за сите населени места. Малку за стар Дојран имаме одредени проблеми со Министерството за животна, поради определувањето на заштитен појас од бреговата линија на езерото. Меѓутоа, ќе ги надминеме и тие работи. Мислам дека веќе хидролошката студија е коригирана и доставена до Министерството за животно, така што се надевам дека и тоа во најбрз можен рок ќе биде решен. Најголем проблем досега представуваше носењето на урбанистичкиот план за стар Дојран, бидејќи тешко беше планирањето на развојот на туристичкото место, а се одбиваа и голем број инвеститори кои што сакаат да инвестираат во објекти на крајбрежјето. Нов Дојран е веќе готов, значи установа уште одобрувањето од транспорт и врски, исто така и за селата, единствено уште стар Дојран се надевам дека Министерството за животна средина најбрзо што може ќе го одобри таа хидролошка студија и веќе штом се одобри, исто достигнуваме до фазата каде што се и другите. Носењето на урбанистичките планови е еден од најголемите проблеми за помалите општини. Без нив е тешко не само да се планира развојот на општината, туку и да се аплицира за средства од ИПАРТ програмата. Најголема пречка досега се комплицираните и бирократски процедури.